Све има, што? Имамо агега тамо. Дој тамо, стигаш. Ако сакаш малце има калам. Има агега тамо, има матрот. 4000 евра само натре, тоа што е. Штета има. Натре. Има жито, има дрва. Тие бевте дома додека траеше на време? Да, дома. Се качиме на вториот спрат. Се напони и првиот, па почне и вториот. И ова се сами чистите? Све сам. Кој ќе ми плати мене? Ќе ми плати на кај? Види, чуди. Тоа ќе земе, катастрофа. Ај, до тука се. Види, до каде беше. Не, тамо. Види, било со цара. 3 метра. Види. Кога го спразни тоа? Ова цобале. Ова цобале. Ти се пак се затвори тоа. А има, имате ли помош од некој од... Нема помош, како? Ништо не помош, не помош. Од обштинава, од кога да чал, некој механизација не е праќа тоа? Не, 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 не. Немаме влечки, немаме ништо. Ева. Али што, што може да се спаси? Да. На мала. На дама. Тоа све треба да се пере и спрскано. Хаос. Тоа е. Нема. Ништо не е спасено. Тука. Хаос. Невиден. А ви помага ли некој со чистење во со? Никој ништо не ни помага. Се сами? Па се, а и усвари... Не знам дали ќе земам да го исчистам ова. Многу е. Не можам. Има такво, кај што иде водата од тука до декова. Доле, од таму се избрираше вака, врие. Од тука, еве, има настаено исто така крп. Исто така, од шолјата. Се напуни. Спас нема, се водата навака, од таму водата навака. Исто така од гаража, од кујна се вриеше, завриваше. Значи, ова е нешто најопропастливо до сега. Значи, имаме работи што 30 години се стари, ама секогаш биле сочувани. И не се доближи многу до кола, мај. Не може кола да дадеш, нема трнисто.